На голем број на земјоделци, институции и представници на компанија од областа на земјоделството денеска во Могила се одржа голема презентација на земјоделска механизација од индискиот бренд Махиндра. Организацијата на презентацијата беше од страна на битолската фирма Евростил, која во моментов е единствен генерален застапник на брендот Махиндра за територијата на Македонија. Евростил во моментов располага со широка палета на трактори Махиндра со различна големина, како и обезбеден сервис за истите, со широка палета на резервни делови и конкурентни цени. Махиндра тракторите конечно се најдоа и на македонскиот пазар, представувани од нашата компанија Евростил од Битола, која стана воедно и единствен и генерален застапник за територијата на Република Македонија. Во моментов располагаме со широка палета на трактори, од моделите со јачина од 42 конски снаги, 45, 50, 60, 70 и 92 конски сили. Во моментов исто располагаме и со сервисни тимови кои се специјално обучени од страна на Махиндра, кои што се обучени во најкраток можен рок да можат да го отклонат и секој дефект на тракторите. На денешната презентација присуствуваше и генералниот менаџер на компанијата Махиндра и Махиндра, господин Маној Далви, кој рече дека компанијата има производствени капацитети за повеќе од 300.000 трактори во 5 фабрики во Индија. Тракторите Махиндра се познати на глобално ниво по нивниот квалитет и сигурност и имаат предноста на која треба да им се позавиди. Имаме производствени капацитети за повеќе од 300.000 трактори во 5 фабрики во Индија. Исто така имаме и 5 фабрики за состојување во САД. Присутни сме во повеќе од 40 земји во бизнисот со трактори представени најмногу во Северна Америка, Јужна и Средна, овде во Европа, Азија, Австралија, Нов Зеланд, Среден Исток и Африка. Сите трактори низ годините се познати по нивниот висок квалитет, сигурност, леснотија во извршувањето на операциите, перформанси и високоштедливост на горивост. Махиндра тракторите даваат и комплет за одржување бесплатно. Овој комплет има делови за сервисирање за 2 години кои се заменуваат во одредени интервали. Евростил Битола располага со трактори со различна јачина и за сите гранки во земјоделството. За квалитетот на оваа земјоделска механизација потврдуваат директните земјоделци што ја користат. Чаушовски Симо од село Карамани и 30 години земјоделец и во неговото долгогодишно искуство од примената на тракторот Махиндра е многу задоволен. Махиндра 45 конји. Па задоволни се 7 години, со него се занимаваме, дефект до сега никако немаме. Имаме 7200 сати по минуто работи со него. Компанијата Махиндра е основана во 1945 година и денес е групација вредна 16,5 милиарди долари и вработува повеќе од 180.000 луѓе во повеќе од 100 земји. Во 2014 година компанијата Махиндра фигурираше во Forbes Global 2000 во сеопфатната листа на светските најголеми и најмоќни компании мерено по приходи, профит, средства и вредност на пазарот.